Одиш од цели. Типко Шелби во Ангелајв, летене на 25 август. Дечки, добродојдовте во едно ново видео. Значи, денеска снимаме предизвик кој мене сам на себе ми дојде. Јас на вас ќе ви докажам, а и на себе си ќе си докажам дека можеш и без талент за музика да станеш музички артист во Македонија. Јас, на пример, веќе почнав во студио да идам секој ден. Ова што го видовте сега е само припрема за гласот, за диафрагмата. Во рокот пола година, хит ќе извадам за пола година. На што? На рапериве, дека не им треба талент. Дека само им треба аутотюн. Јас мислам дека на рапериве не им треба талент, дека само им треба аутотюн. Дека треба некој да им ја среди, дека треба да си платат само и дека може да изградиш кариера со пари. Сега ќе видиме дали е тоа така. Станав ја голем јутубер, направив некои пари и идеме да правиме сега песни. Како да ми биде името раперско, artist name, пишете долу во коментарите. Ај, Кико, дојди да ме испратиш до студиото, диафрагмата да ја спремим. Ако направиме хит песна, тоа значи дека не ти треба талент за да бидеш музички артист во Македонија. Ако не направиме, значи ти треба талент. Ама ја ќе направам хит како и да е, зашто го имам талентот. Скриен е, уште не сум го открил, ама го имам у себе. Очекувајте хитиште, со ваша помош ја ќе станам најдобриот музички артист во Македонија. Лајкнете го видеово, ставете сабскрајб ако немате ставено. Сега идеме во студио. Мисли дека се заебавам нешто и дека не сум озбилен. Моментално сме 20 јули. Рачунајте 6 месеци од сега, не знам многу математика. Ќе видите кој не е озбилен. И уште едно нешто, сакам во коментарите да пишете кој ви е омилен музички артист во Македонија. Сакам да видам кого вие слушате и каков вид на музика ја би правел, да се инспирирам од некого, кого да слушам овие денови, зашто ви реков, стварно ќе направиме хит. А ова е најава, да знаете што да очекувате и што ќе има у наредните 6 месеци. Сега не знам колку често ќе вадам ја песни, ама 100% вадам и тоа ќе вадам хитиште. Со ваша помош, не заборавајте, со ваша помош. Ставите лајкче, сабскрајбче ако немате ставено. Иначе 75% од вас немаат сабскрајбнато, а гледаат. Тоа значи дека јас сум 20%, 2500 сабскрајбери. Значи 10.000 души гледаат, а не ставаат сабскрајб. Се гледаме у следното видео. Чао!